повикувам да се обрати директорот на Агенцијата за финансиска поддршка. Почитувани градоначалници, почитуван министер за земјоделие, почитуван директор на Платежната агенција, почитувани медиуми. Ми претставува задоволство денеска да присуствувам на ова потпишување на договорите, каде што практично почнува со имплементација една многу важна програма за подобрување на квалитетот на животот во руралните средини, обновата и развојот на руралните средини и за унапредување на традиционалните вредности во руралните средини. Практично државата има одвоено сериозна ставка за развојот на руралните средини, се со цел да направиме еден рамномерен регионален развој, да направиме да сите места во нашата држава бидат квалитетни места за живеење, а не само главните градови, и да инвестициите бидат колку што може порамномерно распределени. Денеска потпишавме само дел, 11 од над 200 договори, колку што ќе има во оваа програма. Во програмата се предвидени да се потрошат над 38 милиона евра во сите 80 општини. Денеска потпишавме договори со 11 општини, но во тек се подготовките, завршувањето на тендерските постапки, имплементацијата и во останатите општини. Очекуваме тоа брзо да биде завршено и да сите јавни набавки брзо завршат во сите општини. Со ова, значи, апсолутно се подобрува реализирањето на капиталните инвестиции и не само тоа, него е многу важно да кажеме дека тие се инвестираат во подобрување на квалитетот на животот на граѓаните. Договорите кои што денеска ги потпишуваме и ќе бидат потпишани во рамките на оваа програма сите останати, се договори кои што практично ги решаваат проблемите инфраструктурни на руралните средини, и тоа во делот најмногу на реконструкција и правење на патишта во самите рурални средини и поврзувањето на рурална со рурална средина, значи едно со друго населено место. Понатаму решавање на водоводните и канализационите проблеми во руралните средини, организирањето на пазарите и откупните места за земјоделските производи, што е многу важно во одредени, значи, населени места, и со тоа цениме дека јасно покажуваме дека сакаме да го подобриме квалитетот на живот на овие населени места. Имаше населени места кои што со неколку илјади жители нема асфалтен пат до нивното населено место, немаа вода, канализација, и мислам дека точно со оваа програма прв пат во толку голем интензитет и во толку голем обем се детерминираат средства од страна на буџетот, на државниот буџет, од владата, за помош на овие средини кои што сами никогаш не би можеле тоа да го направат. Сакам да кажам дека средствата кои што владата или централниот буџет ги доделува на овие населени места се грантови. Практично општините е потребно да го покријат само трошокот на ДДВ за реализација на проектите, додека останатиот трошок е трошок на централниот буџет, односно капитална инвестиција за подобрување на квалитетот на животот на луѓето кои што живеат во овие населени места. Јас им честитам на сите кои што ги потпишаа договорите. Тоа значи дека градоначалниците биле исклучително ефикасни во спроведување на постапките и посакувам побрза имплементација, се со цел граѓаните колку што може побргу да ги почувствуваат придобивките од ова што денеска го потпишуваме и од она што оваа програма е во целост замислена. Ви благодарам на вниманието.